го заработа на анкетната комисија, им го соопштувам следниот редослед. Председателот на Истражната комисија, Петре Шилегов, го покани премиерот на земјата Никола Груевски во среда во 11 часот да сведочи за прислушкуваниот материјал пред комисијата. На 9.12. среда, согласно деловникот, како што е доставен, ќе биде сослушан Никола Груевски, прв предложен од пратеничката група на ВМРО-ДПМН. На 10.12. четврток, ќе биде сослушан Мартин Протуѓер, како прв предложен од листата на Социјалдемократскиот сојуз, и Зоран Ставревски, како втор предложен од листата на ВМРО-ДПМН. На 11. во петок, ќе биде сослушан Сашо Мијалков, како втор од листата на Социјалдемократскиот сојуз. На 14. декември, понеделник, ќе биде сослушена Гордана Јанкуловска како трето предложен од листата на ВМРО-ДПМН, и на 15.12. вторник ќе биде сослушен Милена Киевски како трет повикан од пратеничката група на Социјалдемократскиот сојуз. Шилегов исто така спомна дека овој распоред представува јавна покана за учество во расправите во одредените термини за сите оние чие име е спомнато. По три откажувања, комисијата ја усвои регулативата и започна со работа. Од највисокото раководство на партијата на власт, ВМРО-ДПМН, се првите поканети за да сведочат пред Истражната комисија.